odličen refren, pripev. Тоа е и суштината од ова што ова попладне, драги мои браќи и сестри, ќе биде изнесено од ова свето место, бидејќи насловот на денешната проповед е Божјата вакцина. Божјата вакцина. Во втората книга на Мојсеј или Азрети Муса, зашто во муслиманско обкружување тие го викаат на место Мојсеј Муса, па и зошто да не? Англичаните го викаат Мозес. И на разни јазици, различно, ние го викаме Мојсије или Мојсеј. Значи, во втората книга Мојсеева, 15-та глава, 26-тиот стих, ги читаме следните зборови. И рече, ако добро го послушаш гласот на својот Господ Бог и направиш она што е право во неговите очи, и ако го имаш увото кон неговите заповеди и ги чуваш сите негови уредби, ниједна болест, внимавајте, ниједна болест која што сум ја пуштил на Египет, а денес е духовниот Египет, не заборавете, како што е духовниот Вавилон, како што е духовниот Израел, денес е духовниот Египет. И ние сме излезени од тоа египетско духовно робство и одиме каде? Во ветената земја, во небесниот Ерусалим, не овој Ерусалим на Блискиот Исток. Значи, духовниот Египет или Мисир, Мисир го вика старо име за Египет, денес може комотно да се идентификува, да се види, а тоа е светот. Со свој фараон, се разбира, свој фараон. Тоа е кнезот на овој свет, а тој е самиот Сатана, кој што не сака да го пушти својот народ и од болестите во научете се во оној Мисир, односно Египет, што беа пуштени за неверството на фараонот, сега може би ќе се редат токму така тие зла египетски, да ги наречеме. Значи, ако добро го послушаш гласот на својот Господ Бог, Господ Бог значи живиот создател, и направиш она што е право во неговите очи, и ако увото го имаш кон неговите заповеди, а еве ги 10 се 10 од моралниот закон, за да си спомнам дека се 10, затоа имам и имаш 10 прсти, инаку зошто би имале по 10 прсти, ајде. Било која работа да ја работам, да си спомнам дека се 10-те заповеди, свети заповеди. Всушност, тоа е небескиот устав, конституција, како што секоја држава има свој устав, така Божјото царство го има овој устав, 10-те Божји свети заповеди.
И ако ги чуваш неговите уредби, башка се уредби, има здравствени уредби, така ли? Има уредби за семейството, од сите полиња на животот. Библијата има одговор. Уредби, правила, прописи. Е, тогаш, ниједна, тоа Господ го вели, ниједна од овие болести кои што сум ги пуштил на Египет, нема да ги пуштам на тебе, зашто сум јас, Господ, што стои понатаму? Твојот лекар. Лекар. Знаеме што значи лекар. Доктор. Но, фараонот египетски ќе стори се само за да го задржи во робство оној народ, во робство, внимавајте, во робство, без никаква слобода. Дали во некогаш ветената Австралија, кај што е најсигурно, зашто во, на другите континенти војни се водат, Австралија не се води, не се водела никаква војна. Сега, сегашната Австралија, поарно да не сум таму. Јас поарно да не сум таму. Зошто? Па затоа што овде можам слободно да влезам се уште во молитвениот дом, а таму ќе ме пречекаат дали имам вакцинален пасош, влезница. Еве, тоа денеска го слушнавме од нашата сестра што живее во Бризбен. Во црква не може, не си слободен да појдеш, да се сретнеш со Господа, затоа што бараат вакцинален тест, а јас немам. И немам затоа што мојата генерална конференција, мојата генерална конференција ми потврдува она што е библиско. Односно, ако Господ вели ставам пред тебе, ставам пред тебе живот или смрт, избери. Видете колку е голем демократ самиот наш Господ. Избери. Избери. Ама во црквата во Австралија нема избери. Не те пуштам. Насила. Нашата генерална конференција го има тој званичен став, изјава, со големи букви запишано. Со големи букви. Има нешто и со мали букви, тоа се некакви си лични коментари. Ама ова со големи букви гласи. Нагласуваме или повторуваме дека одлуката да бидам имунизиран, значи да примам вакцина за да стекнам имунизација на моето тело, инаку да бидам имунизиран, ќе стане збор малку покасно и на Божји начин наспроти со вакцина. Одлуката да бидам имунизиран или не е избор
на секоја индивидуа, личен избор. И треба да биде земена во консултација со здравствен работник. Е, како може на трудниците не да им се дава вакцина? Или некои со други хронични болести, а другите мораат? Значи, секој организам, секој човек, жена, младич, девојка, е посебен. Не важи една вакцина за сите. Понатаму вели, личното истражување по овој предмет за вакцината е важно. Личното истражување, лично интересирање, јас за моето здравје, а всушност јас не сум јас. Господ вели, не знаете ли дека сте вие, што? Црква Божија. Ние ултимативно, вели, ова го поврзуваме безрезервно, ултимативно, со праксата на библиското здравје. Значи, она што Библијата зборува за здравјето. Ултимативно, безрезервно. И со духот на пророштвото. Значи, поедноставно, она што вели Библијата, Светото писмо, Божјата реч и духот на пророштвото во врска со здравјето е амин. И вели во согласност со Божјото водство во нашиот живот, кое што ќе ни го донесе мирот и сигурноста со нашата одлука. Еве, тоа е званичната изјава на Генералната конференција. Личен избор. Секој кој што ќе дојде и ми рече, ти треба да се вакцинираш, според ова си пречекорил некакви права. Истото ќе биде, ако јас од овде речам, немој да се вакцинираш. Истото важи. Затоа, ни едното, ни другото, туку ќе го послушаме и ќе се свртиме на Господ што вели. А Господ вели дека преку духот на пророштвото, јас длабоко верувам дека е Божји пророк Елен Вајт. Пророк на последното време, пророк за последната црква, најголемото богатство што може една црква да го има е духот на пророштвото. Всушност, Откровението 12:17 и отиде змевот да се побие со оние кои ги држат заповедите и имаат вера Исусова. А во 19:10 вели, зашто вера Исусова е духот на пророштвото. И тоа не е Елена Вајт што го запишала како некој си писател, туку во првиот стих од првата глава од Откровението вели дека тоа е Господ Исус. Откровение на Исус Христос, кој што или на кого што му го даде нему Бог,
да им покаже на слугите, на своите слуги, што ќе биде скоро. И им покажа, испраќајќи по својот ангел, својот слуга Јован. Јован и откровението. А се што има напишано, Елена Вајт, е Библија и само Библија, и дури пред смртта нејзина ги повтори тие зборови. Библија и само Библија. Што е тоа што духот на пророштвото ни го остави како Христово сведочанство за ниједна од овие болести да не дојде на тебе, ако ги чуваш, односно, ако го послушаш гласот на својот Господ и правиш што е право во неговите очи, и ако увото го свртиш кон неговите заповеди и ги чуваш неговите уредби, тогаш ниједна болест. Има една книга, се вика, ниједна од овие болести. Баш така се вика. Ниједна. Кога? Ако. Тоа ако многу значи. Е, што е тоа што е од духот на пророштвото за нас дадено, а представува Божја вакцина за ниједна болест да не не задеси? Тоа е на англиски кратенката или акроним New START. Тоа го нема во ниједна друга црква, верувајте. Мислам, друга деноминација. Зашто здравствената реформа е десната рака на Евангелието во адвентистичката црква или црквата на адвентистите на седмиот ден. New START. Тоа се 8 букви. New 3 букви и START 5 букви. New со Н првата буква значи nutrition или исхрана. Здрава исхрана. Ние како адвентисти се двоиме од овој свет. Мојот татко кога слушна адвентист, ти ќе се правиш турчин, муслиман, не јадеш свинско. Свинско, еј, замислете, свинско не јадам. А денешна Европа, еднаш на радио слушав, свинското по европски стандарди. И народ трча да купува свинско. Свинското било со европски стандарди. Ве молам, кој е свинско со европски стандарди? Свинското е свинско. А Господ рекол не свинско. Како и другите карактеристики, тоа е тема за себе. Значи, исхрана. И ја затоа што не јадев испржени риби, што мајка ми ги испржила со маст, ми рече да си ги собереш парталите и ти и твојата жена аут од нашава куќа. И бевме избркани од дома. За тоа, за свинското во Охрид. А само што ја бев однел снаата кајниф. Ни снаа видоа ништо. За свинско, ве молам. Значи, исхрана. Е, од њу, е, значи, exercises. А што е тоа? Вежби, пешачење, трчање, пливање, физичка активност, да не зарѓави нешто во ова
машина на две нозе, да не зарѓави, фигуративно речено. Значи, вежби, пешачење, активности, планинарење и така натаму. Секој ден немој, а да не пропешачиш макар некоја километража. Дуплове од њу, дуплове, water, вода. Значи, првата вакцина, здрава исхрана. Втората вакцина против болести, вежби, активности, пешачење. Третата вакцина, вода. Тоа Господ го вели, а го запишала Елена Вајт. Вода, па како да не, вода кога нашиот организам, нашето тело, најголем дел е составен од вода. Нема ли вода, и автомобилот ќе прокува, а не човекот. Вода. Старт од С. Сонце. Сан. Сан. Сонце. Немојте да избегнувате сончеви зраци, затоа што тоа го создава сега многу пропагираниот во сите овие работи витамин D. Сонцето го создава во кожата витаминот D, кој што е одличен како превенција за болести. Витаминот D може да се зема и како суплемент, додаток, апчиња, капсули, кои што ги има во маслото од риби и во други намирници. Но најубавото е кога сонцето ќе ти го создаде во твојот организам со сончање. Затоа му благодарам на Бога што така се наредија работите да се преселиме во Охрид, и таму е и езерото, и сонцето. Ама имате и ви овде Тиквешко езеро. Тиквешко езеро, нели? А имате и сонце. Инаку, од каде грозјето ќе успее? Имате и сонце, и грозје. И, па да, и грозје. И сонце, и вода, и грозје. И плюс витамин D. Т, темперанс, од старт, Т, значи умереност. Тоа го нагласи нашиот председател Тед Вилсон во проповета минатата сабота пред представниците на сите присутни од унии. Ги има 120 унии во целиот свет, 13 дивизии. И тога што и нагласи во умереноста, секако дека не може да се вброи алкохолот. Каква умереност со алкохол? Од пијан човек и будалата ќе бега. Ќе се склони од пијан човек. Или има многу работи за алкохолот и за оние несреќи што ги донел алкохолот. И други работи. Може да ги споменеме и кафето. Кафето, наместо чај да се пие, кафе од сабајле до вечер. А од кафето, научно докажано е дека се добива канцер на дојка кај жени. Од кафе. Канцер на дојка. Што е тоа? Прегорено. Зрно, кафе и плюс сите оние штетни работи што ги има. Еднаш една жена во Косово, каде што работевме, колабира. Бевме во посета кај неа,
колабира жената, наместо да не дочека како гости, едноставно папса, што е, што е, ајде брзо, јас со колата во здравствениот дом. И ја прашува, и го измери притисокот, ја прашува докторката да не си пиела многу кафе, па не многу, 11. 11 кафиња испила. И беше неспособна. Кока-кола. Разни енергетски пијалаци. Сето тоа не е во умереност за здравје. Знаеш што прави непријателот. На секој план. Старт. А. Воздух. Air. Air. Воздух. Кислород. Кислород е следната наша вакцина. Јас ги нарекувам сега како вакцини. Може да се наречат и како доктори. Отидов веднаш како адра хуманитарец да посетам еден дом, да им однесеме нешто. Прво што ни се пожалија, еве, бебето наше скоро умира. Скоро умира бебето. Беа ашкалии, тоа како роми, што прифатиле албански јазик. И каде е бебето? Ми отвараат врата да ми покажат, а тоа еден јагленороден диоксид. Ми се чини ни еден грам. Грам е многу. Кислород во собата. Нема кислород. Бебето ни умира. Во спална соба со затворени врати, прозори, а спиеш, спиеш како во гроб, без кислород. Во гробот нема кислород. Нема кислород во гробот. А без кислород, еве, затнете нос да не дишете, да видам колку ќе можете. Без кислород. Значи кислород. Р од старт. Р. Рест. Одмор. Сон. Толку важен, толку необходен за нови сили, нова снага на човека за во новиот ден да е одморен, а не како коњи да го газеле. Одмор, сон, дури и непријателот, еднаш така, додека студирав во Париз со мојот цимер, Жак, си разговаравме, уште не бев адвентист, ама испитував. Бев пријател на црквата. Во Авени Ледри Ролем беше. И во студентскиот град, и лежиме пред да заспиеме, и ми вели, и тоа го запамтив. И замисли, вели Никола, дури и непријателот кој што е во ровови, едните на едната страна, другите во другите ровови, мора да одат да спијат, да се одморат, за утре да продолжат да војуваат. Па ако се војници, тие без одмор, без сон ќе војуваат, ама духот е срчан, а телото е слабо, вели Божијата реч. Одмор е потребен и добар сон, зашто тогаш се неутрализираат многу отрови во нашето тело со добар сон. И на крајот, последната добра вакцина, осма,
може би и најдобра, траст, доверба во Бога. Доверба во Бога. Докторот, каде што бев во Швајцарија, јуни месец беше, 14. јуни, Бруно Фукс, после моји пет, па после и шеста беше операција, но таа беше посебна, и отидовме на консултација, второ мислење со доктор во интернационалното оделение на поликлиниката во Цирих, во Швајцарија, да видиме негово второ мислење. Имав снимања едно друго и на крајот ми постави интересно прашање. Која е мојата цел во животот? Замислете, доктор да ме праша која е мојата цел во животот. Јас реков, го чекам Господа Исуса Христа. И дека токму е навршено времето, кога Европа, и му го раскажав и сонот за кипот и каменот кој што доаѓа. Имаше таман време да му го раскажам. Тој вака. Веројатно очекувал, оф, куку, леле, јас. Не! Јас го чекам второто Христово доаѓање. Со целосна доверба. Ама целосна, без резервна, без условна доверба. Еве овие осум работи, драги мои браќи и сестри, се нашата вакцина. И ова што го прочитавме. А сега ќе дозволите да кажеме нешто во врска со овие вакцини кои денес кружат, ги има во целиот свет, разни вакцини, а денес ќе слушнеме за вакцината која што се вика Спутник В, односно руската вакцина, што Србија ја преферираше, дури и им одобрија да во Торлак институтот да веќе и се произведува, мислам, таа вакцина. Мислам. Рускиот молекуларен биолог за руската вакцина Спутник В вели слична на канибализам. Руски научник. Канибализам, тој израз ни е познат. Канибализам во превод значи човекојадство. Човек да јаде човек. Оваа вакцина, вели, е слична на човекојадец. Интервју со молекуларниот биолог Елена Кале. И ова го има, превземено е од оригинални сајтови. Ќе кликнеш руски сајтови и ќе добиете извештај истово на руски, а сега преведено. Во Русија и во светот вакцинацијата е во целосен ек, а руските вакцини обимно се испорачуваат во странство. Затоа како делува вакцината Спутник В и какви се нејзините несакани ефекти,
за кој вреди сериозно да се размисли, еве од интервјуто за обштествена служба на новости, во кое раскажува молекуларниот биолог Елена Кале. Елена, добар ден, вели новинарот, поточно новинарка, која ја интервјуира. Добар ден. Веднаш сакам да кажам, дека овој новинар, новинарка, вели, ни во еден случај јас не се декларирам како ковид дисидент или некој кој што е против ковид вакцините. Уште повеќе непријатно ми е сознанието дека се повеќе е уочлива тенденцијата луѓето да се делат на вакцинирани и невакцинирани. На луѓе со антитела и без антитела. И ете, сите тие трендови кои го преплавуваат нашето општество, мене ми се непријатни, вели новинарката, неразбирливи и не можам да ги прифатам. Поделено друштво. А да се сетиме, поделбата почна од небото, па продолжи на земјата и еве до ден денес. Причинителот е истиот, кој што ги дели луѓето. Вели, веднаш сакам да кажам на сите кои што ќе го прочитаат ова интервју, дека јас сум спремна, вели новинарката, да се вакцинирам. Но мојот љубопитен ум не ми дава мир, зашто гуглав, значи барав на интернет многу, и се обидував да разберам што е тоа што убризгуваат во моето тело. Сакам да знам, имам право. Имам право да знам. И имаш право да знаеш што е тоа што се убризгува. Сакам да добијам само еден одговор. Што содржи вакцината која што влегува во моето тело, наспроти овие сите природни, божествени, што ги спомнавме, осум, овде сега некој сака да ми убризга во моето тело кое е храм на Божиот дух. Сакам да добијам само еден одговор. Што содржи, што влегува и кои се, ако постојат, несаканите реакции. Ете, со тоа прашање сакам да ви се обратам вам како на стручњак. И сега одговорот од ова научник, молекуларен биолог. Благодарам многу, вели. Задоволна сум со вашиот пристап. Тоа е логичен пристап на една возрасна особа. Јас себе си исто така, вели, во ниеден случај не се редам меѓу оние антивакцинаши или ковид дисиденти против ковидот, вакцините. Јас сум научник, вели, и како и вие сакам да го разберам механизмот на делувањето. Не можам се разбира да одговорам на сите ваши прашања, в сушност, јас сум стручњак за молекуларна биологија, а не, например, за имунологија. И покрај тоа, ова е многу сложена појава која бара многу стручњаци. Но ќе се обидам да одговорам на главното питање, прашање, како делува вакцината? Спутник В е една, вели, од трите вакцини кои делуваат на единствен начин, а тоа се кинеската вакцина CanSin, оксфордската AstraZeneca и нашиот Спутник В. Тоа се три регистрирани вакцини кои работат на ист принцип. Е, што е тоа нивна
функција, принцип. Да почнеме со она што вие го вие укажавте. Тенденција која се разминува со законодавството во Руската Федерација е така наречената доктрина за информирана согласност. Што тоа значи? Тоа е една, или informed consent на англиски, е една од најважните одредби кои биле востановени од страна на Нирнбернскиот воен суд 1947 година, кога им се судеше на нацистите, Гебелс, Менгеле беше тогашниот доктор, кој што по своје находжење, своја волја, своји експерименти на затворениците, логорашите, логорашките, на децата посебно, им убризгуваше се и се што за да одстрана посматра реакцији и што ќе биде со тие луѓе. Е, на такви им се судеше. 1947 година, тоа беа нацистите. И зато вели, за да не се повтори тоа малтретирање, изживување со луѓето, како што го спроведувале нацистичките наречени лекари. Јас го спомнав името на еден, Менгеле, над логорашите, значи, пред се, овде се нагласува учество во истражувањето и клиничките испитувања дека мора да бидат доброволни. Informed consent, или информирана согласност. Како кога, секогаш кога одев на операциите, имав нешто на плешката, за кое прогнозираа и најстрашно. Ама слава на Бога, јас сум денес пред вас. Секогаш кога ќе појдев, ќе ми поднесеа еден куп папири, потпиши овде, потпиши овде, потпиши овде. Не знам на колку папири се потпишував. За операција. За да утре тој ти рече, еве, си се потпишал. Или на моите, ако сум затворил очи, се потпишал. Сум пристанал. Значи, мора да биде доброволно. И тоа е, во, ако е согласен, дава свој пристанок, се вклучува во делот број 1 од членот 20 од законот 323 за здравјето на граѓаните во Руската Федерација. Не смее да биде без пристанок. Како што прочитавме препораката од Генералната конференција на адвентистите, дека е личен избор. Јас си избирам. Дали ќе бидам или нема да бидам. И немам право да промовирам или да одам против оној кој што примил, тоа е личен избор, ниту тој што примил, сега на мене кој што не пристанувам, јас не пристанувам. Велам, четворица само може да ме држат врзан, со двајца може ќе им се опирам, ама четворица ако ме држат и насила ми стават, тоа веројатно може, ама не со мој пристанок. Па да видиме кој е одговорен за пружање на овие податоци на некоја личност, особа, дали да се вакцинира или не. Прво, тоа е, се разбира, произведувачот на вакцината. Друго, Министерството за здравство и
државна санитарна епидемиолошка институција за правила и хигиенски стандарди, но кога ќе појдеме на сајтот за вакцината Спутник В, што гледаме? Што има во вакцината? Ништо посебно. Пишува, вектор е вирусот кој не може да се размножува, значи ви ставаме еден вектор, вектор сега, хајде, ние кои малку повеќе гугламе, чешламе, тоа е снага, сила, вектор, кој што може, кој не може да се размножува, а кој се користи, значи, вирусот. И тоа аденовирус. Овој вирус е аденовирус. Тој не е жив, тоа е точно. И бара негде жива ќелија, кај што ќе поше да се размножува. Инаку не е жив. Не е изолиран како таков. Кој што се користи за транспорт на генетски материјал. А ние предпладнево зборувавме за ЈХВХ, ДНК, генетскиот состав кој што Господ го вградил во нашиот организам и го ставил својот подпис со ЈХВХ, оние извиткани јажиња со поврзани со скали како пречки, нераскинливо од мајката и од таткото наследени генетски особини, ама божествено вградени. И сега тој подпис што го оставил Господ, ЈХВХ, преку некаква вакцина со аденовирус, а тоа е вирус кој пренесува, транспортира туѓ ген, да го избрише подписот Божји и дај да го избрише и лицето Божјо. Гледате каде е борбата концентрирана помеѓу Христа и Сатаната. Сатаната сака овој генетски туѓ материјал да го вбризга во она што е божествено. Во она што со овие 8 предходни вакцини, односно New Start, небески лекари, и ако добро го послушаш гласот на Господа и ги слушаш неговите уредби и правила и заповеди, ни една од овие болести нема да дојде на тебе, зашто сум јас, Господ Бог, лекар. Не денес, тоа било случај и пред потопот. Науката па науката, науката па науката. Науката велеле пред потопот, нема да паѓа дожд. До тогаш не паѓал дожд, не врнело. А камо ли потоп? Па ово е излапен старец. Ное, имал 600 години тогаш. Ово е откачен. И науката, сета тогашна наука зборувала дека не може да врне дожд или да биде потоп. Денешната наука исто вели мора, мора и маски, мора и растојание, а доктор Терзин, убаво рече, Томислав Терзин, веројатно го пратите, тој е наш брат адвентист на седмиот ден, сега професор, вонреден професор,
на универзитетот во Алберта, Канада, вели 2 метра, најмалку, треба да бидеме еден од друг. Зошто? Што мислите, зошто? За да оној кој што контролира од озгора, а да предпоставиме, а сигурно е повеќе од предпоставка, дека во вакцините може да биде и чип. Ако сме еден до друг, неќе може да препознае за кого се работи. Како ќе разпознае ако сме еден до друг? Мора да држите дистанца 2 метра. Тоа го кажува молекуларниот биолог Томислав Терзин, кој што им предава на студентите во Канада. Значи, мора да бидеме раздалечени, да не препознаат, да не разпознаат, инаку не може да не препознаат. Чип до чип, ако сме, кој е кој, ќе се збунат, а вака, точно ќе не лоцираат. Затоа е дистанцата од 2 метра. И о, времето. Јас предлагам да завршиме сабота и после кој сака, јас сум слободен, можам да останам, може да биде прашања и одговори и да останеме колку сакаме. А сега да пристапиме кон